Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ Виница денес беше домаќин на завршниот финале турнир во машки ракомет за средните училишта во Македонија. Денес во Виница се игра третиот завршен турнир, Лига натпревар во ракомет, средни школи, машки. На овој турнир учествуваат шест екипи од цела Македонија, две од западниот дел, две од скопскиот регион, две од источниот дел. Од западниот регион ги претставуваат екипите на РР Ричко од Прилеп, Мирче Ацев Прилеп, потоа од Скопје две екипи, Васил Антевски Дрен и Средното физкултурно Мама Брицо, и од источниот дел Кочо Рацин Свети Николе и домаќинот Ванчо Прке Виница. Фаворит во ова завршно финале се ракометарите на домаќинот Ванчо Прке. Следниот натпревар каде фактички финале помеѓу екипите на Мама Брицо од Скопје и домаќинот Ванчо Прке. Двете екипи имаат по четири победи, фактички ќе се одлучува победникот на турнирот. За победникот следуваат дипломи и пекари и камп на најдобрите претставници, дел од екипите. Овие спортски натпревари се во организација на Федерацијата за училишен спорт на Македонија и општинските сојузи на училишни спортови.